Фудбалскиот прволигаш Силекс го одржа првиот собир и официјално ги започна подготовките за новата сезона. Кратовци со значително изменет состав ќе го започнат новото првенство, откако клубот го напуштија дури 12 фудбалери. Тренерот Џикица Тасевски верува дека и во новата сезона Кратовци ќе се борат за врвот на табелата. Силекс влегува со стари амбиции, она што не успеавме, можам да кажам, на жалост, за малку да не излеземе во Европа, ќе пробаме да го надокнадиме во следната натпреварувачка сезона. Си отидоа можеби 12 играчи, имаме комплетно нова екипа, која што ќе треба време да се воигра, меѓутоа еве денеска ги стартувавме подготовките и мислам дека доколку се биде во ред, ќе имаме време да го направиме тоа. Управата на Силекс летово ангажираше дури деветмина играчи. Од Србија пристигнаа Стефановиќ, Драшковиќ и Милосавлевиќ, а од домашната фудбалска берза потпишаа Миленковски, Гроздановски, Коцев, Деснич и Љамчевски. Списокот со засилувања се заокружува со французинот Емануел Мабела, кој порано настапуваше во Шкупи.